Првата порака за нас е дека ние забележавме како влијанието на политичката криза беше продлабочено и подолго во 2017 година отколку што претходно се очекуваше. Ова доведе до нула раст во 2017 година, значи целосно застанување на економскиот раст во 2017 година, меѓутоа економијата веќе закрепнува во 2018 година, главно како резултат на потрошувачката и закрепнувањето на инвестициите. Во 2017 година повисока вработеност, повисоката вработеност, растот на пензиите и платите го подкрепија страната на потрошувачката на растот. Меѓутоа, инвестициите, како јавни, така и приватни, навистина ги немаше. Фискалниот дефицит остана непроменет, што е важно. Меѓутоа, сакам да нагласам тука дека зголемените приходи беа анулирани од повисоките трошоци и тоа доведе до стабилен фискален дефицит.